кога на зверчето му го нема мечето. Кај зверовите секоја вечер е исто. Прво, најмалото зверче не сака да оди во кревет, бидејќи се плаши од темница. А кога мајката зверка ќе ја вклучи светилката, тоа пак не може да спие, затоа што е многу светло. Не може да си ги измени забите, бидејќи за тоа е преморено. А кога татко му звер му помага, тој пак не може да спие, бидејќи е гладен. А денеска е особено лошо. На зверчето му го нема мечето. Без моето мече јас не можам да спијам, се жали тоа. Мама и тато почнуваат да го бараат мечето. Под креветот, зад креветот, покрај креветот, под каучот, зад каучот, покрај каучот. Ама мечето го нема. Каде си играше ти со него? Прашува мама. Ама зверчето плаче на цел глас. Јас се плашам да спијам без него. Наскоро, од соседната пештера доаѓа соседката зверка. Каква е оваа врева? Вика таа, но веднаш потоа помага во потрагата. Таа бара покрај тепихот, над тепихот, под тепихот, бара покрај перницата, под перницата, над перницата, ама мечето го нема и таа си оди. Јас повторно го сакам моето мече, вика зверчето. Многу е чудно што едно малечко може толку гласно да вика. Тоа вика толку гласно што слушнаа баба зверка и дедо звер, а дури и фризерот звер и полицаецот звер. И сите го бараат мечето. Под трициклот на зверчето, покрај трициклот на зверчето, под нокњата масичка, покрај нокњото масичка, во нокњото масиче. Тие бараат насекаде. Од толку многу барање, тие не ни забележаа дека зверчето одеднаш стана многу тивко. Тоа се качило на високиот шкаф и одгоре наблюдува како сите го бараат мечето. Како само сите ползат, како нивните глави да се кријат низ аглите од собата, а опашките им леткаат над нив. Колку тоа изгледа смешно кога се гледа одгоре. За жал, на зверчето му се приспа. И кога посака да се стутка горе на шкафот, оп, тоа седна на мало бело мече. А како се искачи ти до тука? Ако, нека бараат другите, така нема да сум сам. Сигурно ќе го најдат мечето по кусо време. Сигурно потрагата нема да е долга, бидејќи зверчето веќе сладко арчи со своето мече на стомачето.